Министерството за внатрешни работи го измени правилникот за работа, додавајќи параграф во кој се вели индиции дека кривичното дело е извршено од омраза. Според министерот Нухиу, овој чекор ќе помогне во намалувањето на кривичните дела кои се поврзуваат со омраза. Trekëndëshi i kryerës së veprës penale. Триаголникот, сторителот на кривичното дело, местото на настанот и жртвата на кривичното дело од омраза ќе придонесат во насока на криминалистичките истражувања, а основата дали кривичното дело е предизвикано поради дискриминација и говор на омраза ќе биде на обвинителството во другите фази на кривично-правниот процес, а судот секако ќе го има завршниот збор. Поранешниот обвинител Александар Наков цени дека измените во правилникот се косат со кривичната постапка. Јас ова го гледам како еден начин на проширување на овластувањата на МВР, преземање на работите на МВР во свои раце, фактички воведување на полициска држава во нашиот систем, што е надвор од Законот за кривична постапка и надвор од Уставот на РМ. Правилникот веќе стапи на сила. МВР објаснува дека сличен правилник имаат и во Велика Британија, но и во земјите од регионот: Словенија, Србија, Хрватска, Косово и Албанија.